Во Скопје имаше пред извесен период и се уште траја таа акција за спас на водно за неколку, да кажем, декари шума дабо кои што совестните граѓани на Скопје се побуниа сака да ја спасат. Е, замислете, ние таму треба да дозволиме да се уништи 7000 декари или 700 хектари шума во првиот период. Дабова шума, која ши треба 200-300 години да израсте, и ние да дозволиме само 700 хектара шума по зборовите на представникот на Евромас, кој на заеднишка вака една емисија ги сообшти. Тие се неизини податоци, не служам јас ова, и постојат видеоснимки, кај што тоа го обелоденува. Иначе, нимата концесија зафаќа простор од 1340 хектари, што тоа е огромно подрачје кој што замислите сега да тоа да биде пустош. Значи не постое зеленил, не постое шума, ќе биде разорана земја. Значи тоа е кратер кој што таму ќе се работи. Значи тоа е доволно загадување. 50 тони експлозив неделно да се користи ќе предизвика прашина, вибрации. Така да во нивните студии пишува дека за урок за 15 години струмичкото поле ќе биде покрено со 10 сантиметри по концентрацијата на прашина колку што е изнесува 10 сантиметри на квадрат метар на целата струмичка плодна почва. Се замислите вие кој ќе одгледува домот и на 10 сантиметри таква отровна прашина која што ќе со експлозиите и со сите други нивни активности ќе се случи. Во нивните студии пишува дека 30% од водите ќе бидат загадени. Што значи тоа 30%? Ние ќе пиеме тие 70, како ќе знаеме кои се тие 30, кои се 70?